Iako kalendarski letoto izмина пред една недела, Социјалдемократскиот сојуз работното лето го завршува денеска во Битола. И после 4 месеци сакам да ја изразам мојата благодарност и благодарноста во името на раководството на Социјалдемократскиот сојуз за масовната присутност на сите средби во сите градови, населени места, села во кои што бевме во изминатите 4 месеци, во кои што граѓаните заедно со нас го кренаја гласот за еднината. Денеска завршуваме во Битола, вчера и денес на 55 различни локации остваривме или ќе остварим денеска над 100 средби во кои што граѓаните го изразуваат својот револт, незадоволство од тоа на што личи Битола. Битола без крупни капитални инвестиции, Битола без спорт, Битола без иднина за младите генерации. Можам да го споделам моето лично искуство, дека често сум овде, но на овие средби, вчера и денес, има нови луѓе, нови лица кои што ни се приклучуваат и јавно го изразуваат револтот од политиката и лажните ветувања на Талевски и ВМРО ДПМН. Ја користам оваа прилика да ги поканам сите битолчани да дојдат за подобри днина вечерва на митинг во 20 часот, каде што ќе се промовира нашиот кандидат за градоначалник, нашиот другар, пријател и колега од парламент, господинот Менде Диневски, кој што покрај поддршката што има целосно од раководството, верувам и убеден сум со масовна поддршка на граѓаните на Битола, ќе биде еден градоначалник на Битола и ќе ја предводи Битола таму и таква Битола каква што ја посакуваат сите битолчани. Се разбира, работното лето е само еден чекор кон остварување на победа на следните избори и затоа Социјалдемократскиот сојуз веќе од понеделник започнува нов проект одиме на терен со кампањата од врата до врата под мотото «Отвори врата за еднината», каде што ги посетиме сите врати, сите населени места, села и градови и повторно заедно со граѓаните ќе разговараме и заеднички ќе ја напишеме програмата за следните избори. Уште еднаш ја користам приликата да се заблагодарам за гостопримството што вчера го имавме и во Новаци, и во Добрушево, и во Бач. Синоќа наши домаќини беа во Нижополе, Буково, Цапар и овде во Битола и сите се надеваат и веруваат дека Битола и посакуваат Битола да биде поинаква, поинаква на подобро, а за тоа веруваат дека Менде Диневски е спремен да го направи. Благодарам.